Нема во ова, ќе напоменам уште еднаш, политика. Овде сме од различни етникуми, од различни политички партии, но на сите пред се ни интересот на нашите сограѓани. Скопје мора да функционира онака како што треба. Вака градоначалниците на 10 скопски општини ја образложија одлуката донесена на денешната координација на владата и на Министерството за животна средина да им предложат на скопската градоначалничка Данела Арсовска да и се одземат ингеренциите од две јавни предпријатија – Паркови и Зеленило и Комунална хигиена. Велат дека само го слушаат гласот на граѓаните кои очекуваат Скопје како главен град да има чисти улици, редовен јавен превоз, празни контейнери. Не може работите да функционираат на султанат во градот Скопје. Денеска и е криво ВМРО ДПМН, односно и беше. После тоа назначи, ги смени сите директори, назначи брилијантни умови. Лично она ги назначи, не ги назначи ВМРО ДПМН или било кој од нас, од градоначалниците, па по 13 пати менува луѓе на јавни предпријатија. Најдобро е за градоначалничката да застане, да се погледне во огледало и да си го впери прстот во себе си. Доблесно е како луѓе да знаеме некогаш и да си ја признаеме грешката кога ја правиме. Градоначалниците се жалат дека со Арсовска веќе со години не само што немаат координација, туку немаат ниту основна комуникација. Комуникацијата е улица во два смера. Нека кажат колегите мои градоначалници овде. Кога последно од градот Скопје и од господја Арсовска им е вратено на некој мејл? Колегата Висар е до мене, колегата Боби е до мене, колегата Стефче е до мене, сите останат. Нека кажат кога последно е вратено на мејл. Во град Скопје е луксус да ви вратат на мејл. 2 години со постоечкава градоначалничка немаме комуникација. Немаме комуникација ни поединечни како колега, значи не блокирал и во телефони се, но немаме и преку службена должност. Така што ние не знаеме како да функционираме. Во предлогот за одземање на ингеренциите од град Скопје, општинските градоначалници бараат владата да постави своји повереници во Паркови и Зеленило и во Комунална хигиена. Тоа би требало да биде прва фаза во трансформацијата на овие две јавни предпријатија, чија механизација и кадар потоа според соодветна формула би се поделиле меѓу 10 општини. Ова е потреба на град Скопје. Не потреба наша, не е битно дали ќе го завршиме за овој мандат, него потреба е на целиот град. Овие две предпријатија да се поделат по општините, да не се мешаат ингеренциите. Ние сме до тука, од тука натаму се е градот Скопје и сега кој не функционира се практично се мешаат работите. Уште пред да се соберат општинските градоначалници и да ја донесат одлуката, од кабинетот на Арсовска преку соопштение обвинија дека владеачката ВМРО ДПМН, која има најмногу советници во советот на градот, со неизгласување на програмата за комунална хигиена, директно го попречува собирањето смет. Целата операција на Мицкоски всушност е покривање на изневерените политички и национални ветувања кои беа дел од фолклорот на митинзите и поштабовите, како и на сите негови пресконференции, пишува во соопштението од кабинетот на Арсовска. Набрзо по локалните избори во 2021 на кои во Скопје со поддршка на ВМРО ДПМН победи Данела Арсовска, почнаа кавгите меѓу неа и Христијан Мицкоски. Таа разреши дел од директорите на скопските јавни предпријатија кои беа кадри на ВМРО ДПМН и постави своји луѓе. Од тогаш Советот на градот, контролиран од коалицијата предводена од ВМРО ДПМН, ги блокира плановите на Арсовска. Денешната одлука е кулминација на судирот меѓу партиите чии кадри ги водат скопските општини и Арсовска, во кои најмногу трпат токму скопјани. За Гласот на Америка од Скопје, Владимир Мирчевски.